И булеварот Гоце Делчев, како и многу други проекти во Штип, се реализираат со поддршка од владата предводена од СДСМ. Истакна денес на пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Штип. Оттаму објаснуваат дека Штип ќе продолжи да се развива и модернизира, благодарение на нивните проекти во интерес на граѓаните, а истакна и дека се надеваат оти овој пример ќе го следи и заспаната локална власт на ВМРО-ДПМНЕ. Се наоѓаме на булеварот Гоце Делчев, транзитни Штип, кој се рехабилитира. Откако заврши рехабилитирањето на булеварот на делот кај градската црква Свети Никол. Со средства обезбедени преку јавното предпријатие за одржување на регионалните и магистралните патишта, во соработка со Министерството за транспорт и врски, оваа инвестиција е во висина од 20 милиони денари. Штип продолжува да се развива и модернизира преку инвестиции во патната инфраструктура со целосна поддршка од владата предводена од СДСМ. Со надеж дека овој пример ќе го следи и локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ. Да улицата Панче Карагјозов и крстосницата во населба Сенјак се само дел од проектите кои во Штип се реализираат со државни средства, потенцираат од СДСМ. За подсетување, досега владата преку Министерството за транспорт и врски во континуитет вложува во развојот на Штип. Со инвестиција над 700 милиони денари во инфраструктурни проекти и над 100 милиони евра во експресни патишта, владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, посветено работи во интерес на граѓаните на Штип и регионот. Со државни средства досега се реконструираа улицата Панче Карагьозов, раскрсницата кај населба Сенјак, пешачките консули на река Отиња, водоводната мрежа во населба Македонка и во тека изградбата на брана на река Отиња. Со поддршка на централната власт, Штипјани денес пијат вода од хидросистемот Зетовица. Имаме и 100 милиони евра инвестиции во изградба на модерни експресни патишта, од кои експресниот пат Штип Радовиш, како и експресниот пат Штип Крупиште Кочен. Како што додаваат и во време на глобална економска криза, ќе продолжат со реализација на проекти во интерес на граѓаните и се вкупниот напредок на општина Штип, која представува центар на истокот.